Течат последните подготовки пред отворањето на затворениот базен во Штип. Денеска се асфалтираше пристапниот пат и паркинг просторот околу објектот, со што се заокружуваат обврските на Општина Штип поврзани со истиот. Градоначалникот Иван Јорданов од лице место посочи дека од утре базенот ќе биде пуштен во употреба. Со денешното асфалтирање се завршени сите активности поврзани со изградбата на затворениот базен, објектот на затворениот базен. Знаете дека овој објект неколку години беше блокиран со изградба, не се одвиваа никакви активности. Општина Штип превзеде одредени активности во делот на уредување, асфалтирање на пристапот, на паркинг површината и околу површината на самиот објект, а Министерството за спорт продолжи со активностите за завршување на објектот во заедничка координација со општината и со фирмата изведувач. После сите активности, напори, комуникација, координација која што во изминатите месеци ја правевме, конечно, еве, со денешното асфалтирање се завршува и последната активност која е од страна на Општина Штип и за која се издвоени 1,4 милиони денари од буџетот на Општина Штип, од парите на граѓаните за уредување, асфалтирање на паркинг просторот на објектот кој ќе служи како затворен базен, за да веќе во текот на утрешниот ден се направат последните подготовки за пуштање во употреба. Паралелно на овие активности, општината работи на Дино паркот, кој се очекува деновиве да биде ставен во функција. Она која што сакам да го споделам е дека паралелно на овие активности се работи и на Дино паркот, кој деновиве исто така ќе биде ставен во функција. Инвестиција на Општина Штип, поврзано со нешто кое е потреба на граѓаните. Ме радува фактот што едно по едно се реализираат проектите кои се за подобрување, модернизирање на животот на граѓаните на Општина Штип. Со ваквите инвестиции на терен се работи на подобрување на условите за живот во Штип.